Почитувани сограѓани, Обштинскиот комитет на ВМРО да помене Струмица, како еден од првите основани комитети на партијата, со своето действување ја докажа својата искрена заложба да биде достоен израз на потребата на граѓаните за подобра Струмица и подобра Македонија. Обединети под вечното знаме на организацијата, спремни сме пак да застанеме на браникот на интересите на Обштината и Татковината и да се соочиме со новата катастрофа што се заканува на нашата земја. Воедно, од светол пример, чувствуваме должност во овие важни историски времења со проглас да ги повикаме сите членови, симпатизери и сограѓани на обща мобилизација и заедничка работа против неспособната и штетна власт на локално и национално ниво. Власта која со своите неспособност го уништи достоинството на нацијата, го наруши правниот поредок, го уништува стопанството, го запусти земјоделието и врши невиден притисок врз слободата на говорот и определувањето. Обштинскиот комитет Струмица во соработка со комитетите Василево, Босилово и Новосело во недела на 8 јули со почеток во 13 часов организира протестен марш како најава за интензивна активност во рамките на Лето за Македонија на ВМРО ДПМН. Протестниот марш ќе започне со собир во градскиот парк пред споменикот на Борис Трајковски и ќе се реализира преку Струмичкото корзо до зградата на Собранијето на Општина Струмица. Протестниот марш ќе го предводи председателот на ВМРО ДПМН, господин Христијан Мицковски. Ги поконуваме сите наши сограѓани да се приклучат на протестниот марш заедно да кажеме стоп на политиката на секојдневни порази, заедно да порачаме дека Македонија ќе победи.